Македонија била е и ќе остане Грчка, а соседите се додека присвојуваат имиња нема шанси да влезат во Европската унија. Грчкиот председател уште еднаш со остри пораки до нашата земја, овој пат од Воден, каде што беше прогласен за почесен граѓанин. Паралелно со новите напади кон нашата земја, Павлопулос во обраќањето неколку пати повтори дека градот е историски поврзан со грчкиот карактер на Македонија, но одбра интересен и помалку контрадикторен начин во однос на претходните тврдења на присутните да им објасни што значи зборот Едеса, односно грчкото име на Воден. Едеса е град на водата со 12 незини водопади кои течат стабилно и без прекинка како и незината историја. Од тука е фригискиот корен на името што значи кула или град во вода што доаѓа од подоцнежното паралелно име Водена од словенскиот збор вода, рече Павлопулос. А новите остри пораки од грчкиот председател пак доаѓаат во период кога Македонија и Грција интензивно работат на мерките за градење доверба и подобрување на климата меѓу двете земји. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.